Добар ден на сите, почитувани присутни, почитуван директор на МЕПСО, почитуван претставник на Секретаријатот на Енергетската заедница, почитувани претставници на менаџерскиот тим на МЕПСО, на останатите енергетски компании во Република Македонија, учесници во денешната работилница, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Ми претставува особена чест и задоволство што денеска во името на владата и во мое лично име можам да ја поздравам оваа работилница, да ви се обратам на овој собир и да го искажам моето задоволство од организацијата на истиот. Кога го презентирав Законот за енергетика, многу јасно кажав дека овој Закон за енергетика, еден од основните зборови кои што треба да го опишат е конкурентност. Значи, Законот за енергетика и транспонирањето на директивите од третиот пакет од Европската заедница треба да обезбеди конкурентност на пазарот на енергенси во сите сегменти, вклучително и во сегментот на електричната енергија. Денешната работилница е точно еден чекор кон обезбедување на таквата конкурентност со еден од механизмите кој што е само еден дел од стварање на берза, а тоа е пазар ден однапред. Тоа пластично значи дека сите кои што имаат потреба да продадат електрична енергија во Република Македонија и да купат електрична енергија во Република Македонија од денес за утре ќе можат да го направат во рамките на овој механизам. Тој не е формирање на берза, бидејќи берзата подразбира многу поширока организација и многу поширока структура. Но формирањето на берзата ние ќе го надминеме со процесот кој што го отпочнавме со Република Бугарија, со правење на каплинг на пазарите, односно со сврзување на пазарите. Мое длабоко убедување е дека пазарот во Југоисточна Европа со тек на време ќе постане еден пазар на електрична енергија и тоа ќе биде на бенефит на граѓаните во сите држави во Југоисточна Европа. Зошто го мислам ова? Од една проста причина, што тоа е направено и функционира во останатиот поразвиен дел од Европа. Денеска, нордиските земји претставуваат еден пазар, Централна Европа претставува еден пазар, западниот дел од Европа претставува еден пазар, онака како што ќе можете да го видите тоа во презентацијата. Јас имав прилика вчера да ја изгледам презентацијата, внимателно ја погледнав, ценам дека е таа многу квалитетно направена и отсликува реалноста во овој сектор. Јас ве охрабрувам и вас внимателно да ја погледате и да ги користите бенефитите од имплементацијата на овој механизам, заради тоа што, користејќи ги тие бенефити, ние ќе имаме една транспарентна цена на електричната енергија на ден однапред пазарот и ќе имаме механизам и можност каде да се имплементираат останатите политики кои што се вградени во Законот за енергетика. Сакам само да подвлечам дека премиум тарифите се многу блиско поврзани со функционирањето на овој пазар. Сите оние кои што во иднина ќе изградат фотоволтаици, ветерни електрани и било какви други извори на енергија, а посебно обновливи извори на енергија, преку овој механизам ќе имаат сигурен откуп на својата електрична енергија по пазарни, транспарентни цени. Тоа е многу важно да се каже која е придобивката од овој механизам. Јас им се заблагодарувам и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на Секретаријатот на Енергетската заедница, кој што ја даде техничката помош, да се заблагодарам на Борзен, кој што ја изработи оваа студија и кој што ја организираше работилницата, и се надевам дека многу скоро, како резултат на оваа работилница, ќе можеме да видиме организиран ден однапред пазар на електрична енергија во рамките на МЕПСО, кој што ќе биде една издвоена целина во МЕПСО и ќе функционира онака како што функционираат сите европски држави. Јас ви посакувам денеска да имате успешна работилница, јас ви посакувам да сите се запознаете со материјалот и доколку има одредени прашања да се бидат расчистени за сите учесници на пазарот на електрична енергија, а горд сум што можам да кажам дека владата го спроведе конечно она што многу години не беше спроведено, да се отвори простор за една ваква работа со носењето на новиот закон за енергетика. Ова само покажува дека сите критики кои што беа насочени во таа насока беа злонамерни и вистинските резултати кои што треба да бидат во бенефит на граѓаните се управо овие за кои што ние денеска тука зборуваме и вие денеска ќе имате работилница на таа тема. Ви благодарам на сите на вниманието и ви посакувам успешен ден, работен ден.